Слушай, едно прашене, ова гјутура најверојатно ми е. Да, гјутура. Колку отприлика парче? 150 милиума. Или да се бира кој бил? Ова, колку е стар? Година ден. Значи ласко. Колку отприлика има жива мера? Горе, доле, гледам, сите се исти. Горе, доле, 40 кило. Проверени се, најверојатно сите се така, ветеринарно. Да, гледам има, да. Нека дам ја, се ние, се ги проверуваме, доктор, вакцини, све. Ние дигаме, то мора да биде проверени све. Сопрудаш ба како е? Да? Нема бе народ паре. Како бе гледам секоја, кухи има, курва, како бе? Дали многу продаж, многу урочок? Курва не, добро да се земи. Ти виде са вајде земи, како се треше земје, земје тоа. Треба да биде како што треба, не е тоа. Ги фрваш барите без веза, а кај треба не ги даш. Тој грево, то фрваш негде без веза пари, да курва да не даш. Ама не, грем ја дека гости има, секоја куќа спори има курва цени. Купува, секој мора. Pa zato je sve, prate, da li imam mnogu ovci? Ovci ima koliko sad? Ovci ima koliko ti sad sad? Ајде се пире. Да, само да не се натре. Ајде, кава. Е, слипам, слипам. Ваќе јаве не морате ја. Ага. Пазинки, кума, пазинки, кума. Пази на камеру. Здраво. Нема на не,